претседателе. Пратеници, би побарала денеска да се продискутира за точката 26, предлог закон за лекови, која што барам да биде отстранета од листата денеска. Тоа е предлог закон за лекови, точка 26 со европско знаменце. Причината е неусогласеност, да се симне, неусогласеност со директивите и конвенциите на Европската Унија, прикажано преку прегледот на законодавство на Европска Унија во однос на марихуана и нејзини деривати од 28 јуни 2021 година, со што ова законско решение со европско знаменце се исповедува со Законот за легализација на опојни дроги. Дополнително, работата на Комисијата за европски прашања овдека треба ли да се ревидира, заради тоа што, согласно одлуката за основање на постојаните работни тела во Собранието на Република Македонија, се уредени и надлежностите на оваа комисија. Како надлежности на Комисијата за европски прашања се наведени следниве: следење на спроведување на Национална стратегија за интеграција на Република Македонија во Европската Унија, следење на исполнување на обврски кои што произлегуваат од договорите на Република Македонија и Европската Унија, остварување на програмите и другите акти, следење и поттикнување на процесот на усогласување на законодавството и така натаму. Не стручна расправа. Европско знаменце на закон, предлог закон за лекови, е прво небулозно само по себе, а второ, веќе кога го има европското знаменце, нека биде усогласено со конвенциите на Европската Унија. Согласно истите. Благодарам.